Во Словенија утре ќе се одржат парламентарни избори на кои околу 1,7 милиони гласачи ќе можат да изберат меѓу политиката што ја води актуелниот премиер Јанес Јанша во последните две години и алтернативата што ја вети менаџерот Роберт Голоб, представувајќи се како негов антипод. Словенците избираат 90 пратеници и 9-то свикување на Националното собрание откако Словенија става независна држава.